Почитувана македонска јавност, денес, по не знам кој пат, ни се случува предлог за избор на нови министри во владата. Се предлагаат двајца министри и тројца заменици министри во реформската влада на Зоран Заев. Толку многу предлози и измени во составот на оваа влада, а до ден денешен ние се уште немаме никакви реформи и живот кои токму оваа влада им ги вети на граѓаните на Република Македонија, кога во 2017 година започна со својата работа. Нешто повеќе од 2 години од тогаш имаме повторен обид за некаква си мини реконструкција, која е само повторно оддалечување од актуелните теми и скандали, од кои нема ден во кој сме поштедени од нив. Како што сите сме сведоци, единствен приоритет на оваа влада, предводена од Зоран Заев, е само како побрзо и потајно да се направи уште некој тендер, уште некое задолжување, уште некое вработување, уште некоја малверзација и подценување на интелигенцијата на македонскиот народ. Вие се заложивте пред граѓаните на Република Македонија и пред вашите гласачи дека ќе донесете живот за сите. Ниту трага од животот, а ниту трага од вашите реформи. Денес повторно ни се нуди овде некаква си бледа измена во владата, некакви си новитети, кои се далеку од се што ветувавте и од се што граѓаните на Македонија очекуваа од вас. Навистина е крајно време за одговорност на владата пред народот, а не за по не знам кој пат нови министри и ново замајување на јавноста. Предложените имиња за министри денес се Нина Ангеловска за министер за финансии и Хисен Джемаили за министер без ресор. Уште само кога ја најавивте Ангеловска за ваш нов кандидат за министерка за финансии, следеа лавина од реакции во јавноста. Да се доверат финансиите на личност која е основач на првиот македонски онлайн сервис за шопинг со групни попусти, е навистина скандалозен потек и огромен ризик за финансиите на државата. Секоја чест на просекот со кој што Ангеловска ги завршила студиите и на нејзиното приложено CV, но сепак за ова место потребна е личност која навистина треба да има огромно искуство и познавање на работата која што во ова министерство ја очекува. Државната каса ја даваме во рацете на една неискусна личност за оваа област, а треба да ја води најсериозната функција во владата веднаш после премиерската. Со сета почит кон кандидатката, но ако професорот Тевдовски не успеа во ова министерство, многу се мали шансите таа да успее. Сега не е ниту време, ниту место за експериментирање и обидување, туку е време за сериозна работа. Државава ни е презадолжена и не знам дали и колку Ангеловска со нејзиното искуство од групер ќе успее да не извлече од ова дно во кое досега не доведовте. Може би Нина Ангеловска како доктор на науки по организацијски науки и управување, со нејзиното 9-годишно искуство во онлайн трговијата, е пример за успешна млада жена, но секако дека е голем ризик нејзината изјава во јавноста дека е подготвена да се вложи во прогресивните фискални политики со кои ќе креира силна економија за граѓаните и со кои ќе ги задржи младите во државава. Младите во секоја држава, па и во Македонија, се задржуваат со обезбедување на услови за нивен пристоен живот, што значи нивно вработување и исплаќање на доволно високи плати на младите вработени. Во фирмата на Ангеловска просечната плата изнесувала 16.360 денари, што е далеку под државниот просек од 25.000 денари. Ова е показател како Ангеловска ќе го води Министерството за финансии и како ќе ги задржи младите во Македонија. Сериозна е темата финансии за секоја една држава, но за Македонија, во која задолжувањето, корупцијата и криминалот се на алармантно високо ниво, несериозно е да се предлага вакво име. Дали ова значи дека Социјалдемократскиот сојуз немаа доволно искусен кандидат или дека немаа веќе човек кој ќе им се нафати на ова, имајќи во предвид дека само пред 2 месеци премиерот се обиде да се самоназначи и за министер за финансии. Реакцијата на антикорупцијската комисија го спречи во неговата намера и после 2 месеци барање на соодветна личност,
премиерот ни ја нуди Нина Ангеловска. И да, на младите треба да им се верува, но дали Нина Ангеловска е доволно искусна и подготвена за ресорот финансии? Ангеловска во текот на нејзиниот професионален и образовен ангажман никогаш не се занимавала со финансии. Зарем е сега можноста таа да стекне искуство во областа финансии? Зарем че ризикувате на ваков начин Ангеловска да стекне искуство во областа финансии? Пресезна е финансиската состојба или поточно финансиската криза во Македонија за на ваков начин да си поигрувате со незината иднина, па дури и со иднината на денешната кандидатка. После Тевдовски, кој како универзитетски професор не успеа, да ставате неискусна личност за финансии е навистина скандалозна. И добро че беше Нина Ангеловска, која што ја добила понудата за ова место од премиерот, заедно со него да продискутираат за иднината на младите, ако толку се загрижани за нив, барем како што изјавуваа, но да продискутираа за бизнисот со марихуана, кој што наголемо влегува и се шири во Македонија. Дали за тоа имате план или ќе продолжите со спектакуларните изјави и со криминалот и корупциите? Како младите ќе ги задржите во Македонија? Нудејќи им бизниси со марихуана и плаќајќи ги со плати под просекот? А ветувавте 500 евра просечна плата. Ветувавте мед и млеко. Ветувавте дека Македонија ќе влезе во Европската Унија. Со вакви чекори и предлози, со вакви криминали и корупции, Македонија ќе остане далеку од влезот во Европската Унија. Затоа нема да биде виновна ВМРО ДПМН, туку само и исклучиво Социјалдемократскиот сојуз и Зоран Заев на негово чело. Младите од Македонија уште повеќе заминуваат откако Социјалдемократскиот сојуз е дојден на власт, затоа што младите не сакаат лаги и неизвестност. Нивната иднина во Македонија не е розова како што вие ја најавувавте и им ветувавте. Нивната иднина е се понеизвестна и затоа заминуваат. Не сакаат да останат овде и да гледаат како еден скандалозен лик зема милионски рекет и истиот никој не знае каде и како завршува. Македонија со вас нема иднина. Не може ни да има, кога судската, законодавната и извршната власт се во рацете и под ингеренциите само на една личност во државава. Младите веруваат, да, но младите не гледаат веќе надеж и иднина со вас. Млада, но неискусна министерка за финансии е само погрешен обид за давање надеж на младите во Македонија. Нив повеќе не ги интересираат погрешните политики на Социјалдемократскиот сојуз и рекетирањата на секој чекор. Младите бараат сигурност и безбедност, бараат работа и загарантирани плати, бараат сериозни личности кои сериозно ќе работат и ќе се залагаат за нивната иднина. Затоа, не трудете се под превезот на младите да ја втурнете Ангеловска во една ваква сериозна задача. Несериозно е од ваша страна да експериментирате со најважниот ресор во владата и да давате толку надежи и доверба на личност која за жал немала барем досега никакво искуство со јавните финансии. Што се однесува до предлогот за министер без ресор, кој што ќе водел грижа за домашните предпријатија, истиот според мене е залуден, имајќи во предвид дека во Македонија сите домашни предпријатија се пред колапс, додека пак странските инвеститори се повеќе не заобиколуваат. Можеби или сигурно ќе беше подобро заменичката Елези да ја назначевте за министерка, а Ангеловска да беше задолжена за домашните предпријатија со оглед на незиното досегашно искуство. Ќе го задржевте балансот во вашата коалиција, но финансиите ќе ги предадевте на доста поискусна и докажана жена. Елези и јас доаѓаме од Полошкиот или од Пелагонискиот регион според нечива географија, но како и да е не заради мојот локал патриотизам, туку барем за Елези видовме дека добро и одговорно си ја вршеше досегашната незина работа како заменик министер. Денешните предлози се ваш избор, но и ваша одговорност. За се што направивте и не направивте и за се што имате во план да направите во иднина, вие одговарате само и единствено пред народот. Народот е излажен, но следуваат избори, кога и да се случат, а најмногу за една година од сега мора да се случат. На тие избори народот ќе пресуди.
Ако судовите не можат или не смеат, народот ќе пресуди. Поминаа полни, Ви благодарам. негувате во третата и последна година на вашето владење. Ви благодарам.